За предстојните описи за новата академска 2022-2023 година за сите наши заинтересирани идни студенти, сите оние кои што веќе го направиле својот избор, односно знаат каде ќе го продолжат образованието, и сите оние кои што се двоумат каде би го направиле својот избор, Земјоделскиот факултет и Универзитетот Гоце Делчев од Штип нудат можности преку своите студиски програми за секој иден наш кандидат, односно иден наш студент, да им се објаснат студиските програми, начинот на студирање, преку мотивирање, односно секој оној кој што има желба да го проложи своето образование, да го најде својот избор на една од студиските програми на Универзитетот Гоце Делчев од Штип. Земјоделскиот факултет од моментот на постоењето, односно отварањето на Универзитетот Гоце Делчев од Штип до денес нуди атрактивни студиски програми, барани на пазарот на трудот, кои што се акредитирани, дел од нив реакредитирани, ново акредитирани студиски програми, се со цел да создадеме инженери агрономи кои своето место ќе го најдат на пазарот на трудот. За новата академска година 2022-2023 Земјоделскиот факултет нуди студиски програми во три наставни центри. Тоа се наставниот центар во Штип, во Струмица и во Кавадарци. Во секој наставен центар нудиме неколку студиски програми. Во наставниот центар Штип тоа се студиските програми поледелство, фитомедицина или заштита на растенијата, квалитет и безбедност на храна, како и универзитетската студиска програма биологија, која што е по целосно менторство на земјоделскиот факултет. За наставниот центар Струмица имаме студиска програма градинарство и за наставниот центар Кавадарци имаме студиска програма лозарство и винарство. За сите овие студиски програми за начинот на студирање сме секогаш достапни за студентите на контакти, имејл кои што се оставени на веб страницата на Земјоделскиот факултет, на Универзитетот Гоце Делчев од Штип, како и на Facebook профилот на Земјоделскиот факултет. Во исто време, сакаме да напоменеме дека веќе е отворена платформата за онлайн пријавување на сите заинтересирани наши идни студенти, така што може да се пријават по конкурс или сите оние студенти кои што веќе студирале на некој од универзитетите во Македонија да направат трансфер од тој универзитет на нашиот универзитет. Тоа може да го направат на два начини. Едниот начин е да се пријават по конкурс, а другиот начин е да се префарлат доколку се во статус на активни студенти, да се префарлат од тековниот универзитет на кој што студирале на нашиот универзитет. При тоа поднесуваат барање во системот со уверение за положени испити и врз основа на признатите кредити од положените испити можат да влезат во една од погорните години на студирање. Како и секоја година, така и оваа година, благодарение на Универзитетот Гоце Делчев од Штип, се обезбедени 20 стипендии за праворангираните студенти, односно сите оние кои што ќе се пријават во првиот уписен рок во трите наставни центри Штип, Струмица и Кавадарци и кои што ќе бидат во праворангираните со статус на редовен студент, ќе бидат ослободени од партиципација. Ова е едно добро олеснување за самите студенти, една добра мотивација како понатаму да сами да се изборат за стипендија од страна на Министерството за образование и наука. Оно што би сакале да го напоменеме е дека уште од самиот почеток на функционирањето на факултетот до ден денес, Земјоделскиот факултет соработува со голем број на фирми, каде што нашите студенти ја обавуваат својата практична настава. Ова е од особено задоволство како за факултетот, така и за фирмата, затоа што сепак секоја фирма во иднина ќе сака инженер-агроном на кој што ќе може да му го остави својот производен процес, па така што во трета и четврта година од образованието, првите две години студентите добиваат теоретско знаење, подкрепено со лабораториска пракса во студентски лаборатории, во научно-истражувачкиот центар на Земјоделскиот факултет, односно УНИЛАП лабораторијата,
каде што стекнуваат практична лабораториска работа, понатаму се работи наука, се работи комерцијално за клиенти и со сето ова знање кој што го добиваат студентите во трета и четврта година веќе може да го применат во фирма за да може на крај последниот дипломирање како инженери агрономи фирмата да ги вработи и да ги и да го производниот процес ослони на самите студенти. Секогаш сме тука за нашите студенти, секогаш сме достапни за било каков вид на прашање. Од моментот на прифаќање на нашиот универзитет до моментот на нивното дипломирање, чекориме заедно, односно им ветуваме сигурно знаење кое што нормално е несебично споделено од наставниот кадар на земјоделскиот факултет. И после нивното дипломирање, секогаш сме достапни за дипломираните инженери, дали за втор циклус, за трет циклус на студии, за лабораториски анализи, за било каков вид на препорака. Понатаму се надеваме дека интересот ќе биде како и досега, така и понатаму интересот ќе биде константен, имајќи во предвид дека производството на храна, цените за производство на храна се високи, меѓутоа и произведената храна веќе достигнува високи цени, така да се надеваме дека сите овие причини ќе бидат сосема доволни за идните наши кандидати да го направат изборот на една од студиските програми на земјоделскиот факултет.